Крстот. За повеќето луѓе денес само религиозен символ. За некој само убав украс во домот, а за други пак привезок што се носи за среќа. За многумина е само осамен споменик што стои на некој рид, а за некој и територијална маркација. Но крстот не беше создаден од религиозни причини. Древните народи го создадоа, а старите римјани го совршија крстот како направа за мачење и екзекуција. Крстот всушност беше направа и средство за внесување страв во коските на народот. Затоа секој распнување беше на јавно место, покрај пат, пред градските порти или на рид за секој да може да го види. И затоа секој кој бил сведок на распнување се тресел од самата помисла да се најде себе си или некој кој му е драг на таков крст. Тоа место било резервирано за најлошите криминалци, за оние кои властите сметале дека заслужуваат најдлабоко понижување, болка и на крај смрт. Затоа секое распнување му претходел од на срамот. Тој човек кој бил осуден, бил натеран и приморан да го носи својот крст низ улиците. Бил исмеван, плукан, каменуван, навредуван, сметан за предавник и олош. Но едно нешто им било јасно на сите. Ова е последен пат што го гледаме овој човек. Тој не се враќа жив. Но на крстот не страдало само телото. Дизајнот на крстот бил таков да нанесе болка на целото битие, да го скрши духот на човекот, да нанесе срам и презир на душата, да човекот што е распнат се чувствува целосно безпомошен и безнадежен. А телото? Модерната медицина е се уште зачудена од тоа колку ѓаволски инспирирана била оваа направа, да нанесе најголема можна болка со хируршки прецизни повреди. Сите знаеме дека пред 18 години медицината не беше ни близко толку напредна како што е денес. Јас сум роден во 8-миот месец и во тоа време сите познати доктори прогнозираа дека немам големи шанси за живот, но ако преживеам дека би имал проблеми со менталниот и физичкиот развој. Моите родители беа запрепастени од тоа што слушнаа.
се разбира дека ни еден родител не би сакал за да го чуе тоа, а посебно не од толку ценети и познати доктори од тоа време. Парализирани од стравот и водени од очи, тие бараа надежки гатачи. Но и самите гатачи го потврдија тоа што го зборуваат докторите, но во многу полоша форма. Тие кажаа дека јас мора да умрам, дека тоа е пишано и е мојата судбина и дека не постои начин тоа да се избегне. Пред луѓето бев насмеан и позитивен, иновативен и ведар. Но пред да заспием низ ноќите бев буден и се прашував зошто живеам, зошто постојам, дали утре ќе се разбудам, дали повторно утре ќе ги видам моите блиски. Врежаниот менталитет често беше обесхрабрувачки, како ништо не бива од детево, вака ако продолжиш не стасуваш далеку, ме тераа да се докажам дека можам да постигнам нешто, да се трудам да им кажам дека вредам повеќе од тоа што мислам. И успеав до негде со тоа, но тоа не ми исполнуваше, тоа беше само една нереална слика за мене. Ствари бев натревосевосанен. Свесноста дека има нешто погрешно со мене ме уназадуваше и обесфрабруваше уште повеќе, но се обидував да се носам со тоа. Тоа беше се што може. Исус се појави на сцената кога никој не очекуваше. Ги затече политичките структури и религиозните водачи во тоа време. Еве го овој сиромашен, син на дрводелец од Назарет, кој преку ноќ го заврте вниманието на цела Палестина врз себе. Со се што Исус правеше, проповедајќи, исцелувајќи ги болните, изгонувајќи демони, грижејќи се за сиромашните и оние на маргините од општеството. Тоа будеше надежта и фантазијата на секој израелец. Можно ли е Христос, Месијата, да е помеѓу нас? Ако Исус не е тој, тогаш кој би можел да биде? 3,5 години тој патуваше низ Израел, проповедајќи покаяние, дека луѓето треба да се обрнат од своите гревови и да поверуваат во Евангелието, таа добра и радосна вест, дека Бог се сети на својот народ и го испрати својот единороден син да ги ослободи од робството на гревот. Луѓе од цел Израел и пошироко доаѓаа и се исцелуваа, слепи прогледуваа, глуви слушаа, хроми и куци проодуваа и мртви воскреснуваа. А оние заробени од нечисти духови беа ослободувани со само еден негов збор. Сиромашните пак и сите оние презрени од општеството и религиозните водачи во тоа време си најдоа свој заштитник и душегрижник во Исус. Никој не беше повеќе или помалку важен за него. Сите беа еднакво љубени и еднакво прифатени. А згора на сето ова, тој простуваше и гревови. И нудеше мир со Бог на грешници кои беа сметани за безнадежно отуѓени од Бог и општеството. Токму ова го предизвика целиот религиозен систем. И токму ова го однесе Исус на крстот. Исус ги имаше зачувано своите најостри критики за луѓето кои беа длабоко религиозни, а сепак имаа заборавено на Божјата милост и љубов. Како растеше неговото влијание помеѓу народот во Израел, така растеше нетрпението и омразата во срцата на еврејските старешини. Предизвикуваше немало внимание кај римските власти. Исус самиот знаеше кон што води тоа. Тој самиот повеќе пати им навестуваше на своите ученици дека ќе биде предаден и распнат, но дека тоа нема да го спречи, туку само ќе ја помогне и оствари неговата цел, да умре и да биде жртвеното јагне за гревовите на сиот свет.
се случи и тоа. Исус беше предаден од еден од неговите ученици, суден од еврејските религиозни водачи и потоа предаден на римјаните за најстрога казна – смрт на крст. Неговата вина, тоа што тврдеше дека е Божиот син, кој дошол да донесе поинакво царство, различно од системите на овој свет. Исус беше виновен затоа што проповедаше вистина, затоа што исцелуваше болни, изгонуваше демони и правеше добро на секоја страна. Моите родители беа докрајчени. Ако имаше некаква надеж, ичезна. Ако имаше некаква вера, престана. Тоа траеше така неколку месеци, тогаш кога се беше загубено и кога немаше никаков излез, дојде надежта за моето семејство. Моите родители заедно со други пријатели почнаа да ја проучуваат Библијата заедно и во сето тоа го доживеа Бог. Го доживеа Исус на еден многу личен начин. Тоа ја смени нивната перцепција, ги смени нивните животи целосно. Тоа ја смени и днината на нашето семејство. Од тогаш во нашето семејство почна да се чувствува присуството на живот и до ден денес сум здрав и жив. Се смени. Нивните гледишта се сменија. Начинот на кој ме гледаа се промени. Тие во мене почнаа да гледаат дете со иднина, почнаа да гледаат со надеж и да веруваат дека мојот живот има вредност. Иако прогнозите на гатачите и докторите изгледаа многу реални, не се остварија. За мене се оствари Божјата воја. Денес работам како фитнес инструктор и помошен тренер во Kickbox Team 777 и сум член на групата Алфа и Омега. Господ прави чуда и јас сум едно од нив. Целиот тој хаос и бунила во кој што се наоѓа, во сите тие разни мисли кои што ми се вртеа во главата и кога седев и кога одев негде и кога ќе се вратев дома, си помислив на Господ. Си реков дали тој може некако ми помогне. Не знаев ни како да се понашам, ни како да се помолам, ни шо да кажам, не знаев во тој момент, но таа желба за промена однатре беше посилна од мене и реков Господе, знам дека ме гледаш кога правам добро, кога правам лошо, знам дека ти има, само те молам да помогни ми од оваа безпомошна ситуација да излезам некако на крај. И се сеќавам на првиот пат кога отидов во црква. Проповедникот зборуваше и како целата проповед да се однесуваше на мене и на мојот живот. Бев длабоко допрен од тоа и тогаш вистински поверував во Исус и се покајав за сите мои грешки од тогаш. И одеднаш кога целата таа празнина да се исполни со нешто надреално, со нешто надприродно, со нешто што дотогаш го немав осетено. А тоа беше љубовта на Бог. Целиот тој страв и таа несигурност и сите тие мисли како во еден вид на топлина си заминаа од мене и спаднаа од мене. И тогаш се роди таа желба и надеж за животот. Тоа што се случи со мене направи да сакам сите луѓе да го доживеат истото. Јас никогаш не би помислил дека ќе бидам музичар и дека ќе работам со музика, но со Валентин додека размислувавме и додека зборувавме за тоа, свативме дека уствари тоа е најдобриот начин за да го опишеме патот до слободата. Всушност целиот тој пат до слободата и тоа што го почувствував и за кое подоцна и прочитав во Библијата беше тоа дека Исус Христос го зема нашиот страв и го замени со храброст. Го зема мојот страв и го замени со храброст. Таа тага што ја чувствував ја замени со неговата радост. Безнадежноста и несигурноста ги замени со добриот поглед кон минат. Стравот од смртта и несигурноста за овој живот ги замени со сигурноста во вечниот живот. Тоа да се трудам да им докажам на луѓето дека значам и дека вредам нешто ги замени со смиреност, предаденост во неговите раце и копнеш за неговата слава. И сега живеам и знам дека сум слободен од сето тоа што ме држеше во неизвестност и тага.
После зверското измачување, хулењето, тепањето и смевањето, Христос беше распнат на Голгота. Таму на крстот висеше Синот Божи, со круна од трњи на главата, рацете и нозете заковани на дрвото. Целосно отфрлен, презрен и посрамен. Почна агонијата што ќе трае неколку часа. Може да замислите, после сите тие години, сето тоа направено добро, сите тие направени чуда. Исус е целосно сам. Нема ниту еден од оние на кои им помогна, ниту еден од оние кои ги исцели, нема ниту еден од оние на кои им ги прости гревовите. Всушност, толпата која пред само 5 дена го пречека во Ерусалим како цар, викајќи слава му, сега извикуваше распни го. И тогаш, во еден од најинтензивните моменти за мене, Исус со скоро последниот здив извикува на арамејски: Ели, Ели, лама сабахтани. Што значи: Боже мој, зошто ме остави? Во тој момент, не знам дали можам доволно длабоко да ја опишам агонијата и тагата на она што се случуваше таму. Но тогаш Христос беше целосно отфрлен. Отфрлен од луѓето и отфрлен од Бог, неговиот Отец. Замислете, Синот Божи, возлюбениот од Отецот, сега извикува и во таа една реченица, со длабока пасија, Исус ја искажува болката на секој кој било кога бил отфрлен и на целото човештво, кој барем во еден момент се почувствувало оставено и заборавено од Бог. Ова ми зборува нешто. Исус знае како е да си отфрлен, оставен и презрен. Тој може да сочувствува со нас во моментите на најдлабок очај и тага. Уште од мала, мајка ми многу ми зборуваше за Бог и тоа ми беше многу интересно и затоа почнав да одам во црква. Се восхитував на сториите што ги слушав за Мојсей, за Ное, за Давид и Голијат и сите останати големи Божји луѓе. Но една сторија го имаше посебно моето внимание, а тоа беше сторијата за Исус на крстот. Сите останати луѓе низ Библијата се како пример за тоа како Господ ги избавил, како им помогнал, како ги исцелил, како се зацариле. Но Исус целиот свет го велича затоа што умре на крстот за гревовите на сите луѓе и згоре на тоа и воскресна. И тоа навистина ме восхитуваше и ме фасцинираше. Бевме нормално просечно семејство, со нормално секојдневие. Јас бев срамежливо девојче која што сакаше да пее и да свири. Моите родители ме запишаа на музичко училиште заедно со брат ми. Ме охрабруваа да вежбам повеќе, јас имав големи желби, планови за себе си дека сакам да станам пејачка и се движевме кон една убава иднина. Но нашето семејство како да беше свикнато на тешкоти, на мака, на болка. Мајка ми често имаше здравствени проблеми и одеше во болница, а татко ми се трудеше да заработи за семејството и затоа најчесто беше на работа. Затоа морав да го напуштам и музичкото школување. Тешкотиите
се зголемија кога на 14 години го изгубив мојот татко. Таката и болката беа огромни. Се чувствував незаштитено и осамено без мојот татко покрај мене. За прв пат во мојот живот смртта беше реалност. Во моментот кога Исус извика: Боже мој, зошто ме остави? Тогаш се случи мистерија што не верувам дека може да биде објаснета од било кој теолог или филозоф на овој свет. Христос, Синот Божи, доброволно ја понесе казната за нашите гревови. Тоа значеше дека Бог ќе го третира него онака како што заслужуваме ние. За Бог да може да не третира нас онака како што само Исус заслужува. Како во едната рака да не имаше Бог со сите наши гревови, со сето наше бунтовништво против Него, а во другата рака да го имаше Неговиот Син безгрешен. И тогаш се случи таа размена. Бог го излеа својот гнев и суд врз својот Син, за да излее својата благодат и милост врз нас. Христос беше скршен за ние да бидеме обновени. Тој беше изнаранет за ние да бидеме исцелени. Врз него падна казната за сега ние да бидеме ослободени. Бог го заврте своето лице од него за да го заврте кон нас. Христос извика: Боже, зошто ме остави? За ние да не мора никогаш. Бог го излеа својот гнев врз него за да излее својата милост врз нас. Христос умре со смртта со која требаше ние да умреме, за сега ние да може да живееме со животот со кој тој живееше. Ако има било каков сомнеш за Божјата љубов кон овој свет, Христос и неговиот крст го побиваат секој аргумент. Ако Бог не го љубеше овој свет, ако Бог не те љубеше тебе, тогаш Христос немаше да страда така како што страдаше. Ако Бог не те љубеше, Христос немаше да ја пролее својата крв за твоето спасение. Но историскиот факт дека Христос беше распнат на Голгота сведочи за секогаш. Бог те љуби. Те љуби совршено, те љуби целосно, те љуби за секогаш. Бог те љуби исто така како што го љуби својот единороден Син. Крстот сведочи за секогаш. Бог те љуби со совршена љубов. Љубовта на мајка ми, на брат ми помогна полесно да го пребродам периодот после смртта на татко ми. Мајка ми беше жена која веруваше во Господ и често пати ме поучуваше дека во Господ Исус Христос треба секогаш да веруваме. И кога животот е лесен, и кога е тежок, и кога добиваме, и кога губиме. Ја можев стварно да го видам од незиниот пример, како таа со верата во Господ успешно ме воспита мене и брат ми како самохран родител. Полека тагата избледуваше и почнав да гледам напред и не ни помислав дека нешто полошо може да се случи. Мислев не лошото заврши и почнав да се радувам на животот. Веќе бев 26 години, се што тој период од животот носи, друштво, забави, одмори. Многу често патував и надвор од државата и на едно такво патување добив повик од брат ми. Ми се јави да ми каже дека мајка ми починала ненадејно. Сега веќе бевме сами, немавме повеќе родители.
Тоа беше ужасно и како тоа да не беше доволно, 2 недели подоцна јас бев диагностицирана со рак на лимфни јазли. Следуваше период на болка, период на хемотерапија и на зрачење, опаѓањето на косата, постојаната болка, гадењето и повраќањето беа секојдневие кои мислев дека никогаш нема да помине. Се сеќам дека во тој период ја пишав и песната "Бедна сум јас" поради длабокото чувство на болка и безнадежност која го има во себе. Стихови кои што многу пати сум ги читала претходно, одеднаш ми станаа многу блиски, многу реални. Например, стихот каде Бог ветува дека никогаш нема да ме напушти, ниту ќе ме остави. Се чувствував доста осамено во тој период, но знаев дека тоа е со мене. Или стихот што вика, како што Исус воскресна, така ќе воскреснат и оние кои што веруваат во Неговото Слово. Знаев дека за мене смртта не е крај и затоа не се плашев. Знаев дека секоја тага ќе биде заборавена и секоја солза ќе биде избришена. Затоа можев да станам и да продолжам во животот. Посебно ја почувствував Божјата љубов и грижа од брат ми и од пасторот на црквата во која одам и неговото семејство и од другарките. Моментот кога помислев дека сум сама, Бог ми подари уште поголемо семејство, луѓе кои што ме охрабруваа постојано, кои што стоја зад мене во секоја тешкотија. И наместо да се сожалувам и да бидам депресивна, они ми помогнаа да го надминам сето тоа. И сега не само што сум здрава, туку работејќи во организацијата Секој студент, можам секојдневно да охрабрувам млади луѓе кои поминуваат низ тешки животни ситуации. Да им кажам дека има излез, има надеж, има живот, има љубов, има некој кој секогаш е на нивна страна, кој единствено победи и смртта. И за мене, а и за целиот свет, тоа е Исус. Качи се на гората, гласнику на добра вест, силно подкрени глас, гласнику на добра вест. Се слуша Твојот глас над нас и вели Господ доаѓа. Тој ќе владе со сила и со својата праведност. Во последните 2000 години, единствено силата на крстот останала непроменета. Милиони луѓе низ вековите, а уште повеќе денес, посведочиле за животворната сила на крстот во своите животи. Преку покаяние и вера во Христос, благодата, милоста, љубовта, силата и животот кои се излеа преку Христовата смрт и воскресение и се достапни и нам денес. Ако веруваме во оној кој го воскресна од мртвите, Исуса Христа нашиот Господ, предаден за нашите гревови и воскреснат за наше оправдание. Кај крстот има место и за тебе. Качи се на гората, гласнику на добра вест, силно подкрени глас, гласнику на добра вест. Се слуша Твојот глас над нас и вели Господ доаѓа.
секогаш ти ме носиш в преградки. Исусе, ти си пастир мој, ти ми даваш вечен мир.